Почитувани ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Темата која што ќе ја одработуваме во текот на денешното издание се однесува на теми кои што многупати низ различни форми сме ги разговарале, но и како додуша и како чадор на неколку теми, така што не е дека првпат се поставува, но веројатно е меѓу ретките моменти кога можете да слушнете некој како кажува, а е на врвот на една институција, како објаснува за лошите состојби во нашиот случај за оваа тема во здравството. Три месеци како е начело на секторот здравство, министерот Фатмир Меџити детектирал низа проблеми. На Националниот форум за здравство, заедно со представничката на Светската здравствена организација Ане Јохансен, ги истакна дефектите и лошите услови во болниците. Вели, нема магично стапче, но мора да се постави добра здравствена основа во болниците. Ресорниот министер веќе најави дека е поднесено барањето до владата за разрешување на економските директори, а парите кои се трошеле неконтролирано да се пренаменат за пациентите. Колегата Благојчо Костадинов имаше извештај токму на оваа тема во вестите во 14 часот, па да го проследиме во продолжение. Состојбата во македонското здравство е лоша, признава и министерот за здравство Фатмир Меџити, но тој има визија за реформи, дисперзирање на доктори низ внатрешноста, за да не мора пациентите од таму да доаѓаат до Скопје за што би се трошеле дополнително пари и време. Предходно тој најави дека веќе е испратен допис за укинување на економските директори на клиниките за кои се трошеле милионски суми, а парите да се пренаменат за пациентите. Ресорниот министер најави дека ќе има и реконструкција на болниците кои работат во лоши услови. Да се занимаваме и да ги решиме сите проблеми што ги имаме во здравство. Ние знаеме дека магичен стап немаме, тоа нема да се случи преку ноќ, но со сите наши пријатели, со сите наши здравствени меѓународни институции, посебно со Светска здравствена институција, што се тука за нас, голема благодарност да ни, пак ќе повторам, и да се стремиме заедно да поставиме добра основа здравствена, да ги изградиме болниците што се оставени, знаеме Кичевската 30 години, Штипската има проблем правен, го решаваме денеска напорно, работиме на тоа, работиме на мој термин, работиме, не знам ни ан, веќе кај не работиме. Работиме, значи, во сите правци, во здравството, со навистина има многу проблеми. Меѓу другото, министерот Меџити укаже и на можноста лекарите да ги користат бенефитите од дигитализацијата. Тие имаат можност да работат онлайн од дома. Конкретно, радиолозите според него и останатите лекари можат да ги читаат резултатите и од дома, ако сакаат повисока, но и реално да ја заработат својата плата. Лекот Амоксиклав пак го има во доволни количини. Министерот уверува дека нема недостиг од истиот, одговарајќи на новинарско прашање. Така, тоа е темата за која што разговараме во текот на денешното издание на 0260 91 924 или 925, или пак да ни пишувате на фан страницата на Facebook Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, може да одиме со вклучување. Добар ден! Добар ден, Огнен. Да, повелете. Па, министерот Тарно кажа, не знаеме ни ние веќе од каде да патиме. Тварно абсурдно. До сега само се прашувам, овој нашиот конзорциум, дали имаше состанок во кафаниве или онака се избира во кабинетиве? Тоа не ми е јасно. Па така се задржа процесот со Штипска болница и со ред други работи околу нашето здравство. Па економисти ни ставаа секакви, знаете и самите. Значи, испаѓа најрентабилни економисти. Ни приход, ни расход. Паре ни е проблем, паре нема. Што да ви кажам понатаму? Здравството ни е во хаос. Во хаос. Колку добиваме донации од Шведска, од Кина, од секаде? Ја ништо не видов од тие донации. Кога и да идеш, например, или магнетна резонанса е дефект, па го чекат мајсторот да дојде, тој се запил негде, не може да дојде, пациентите чекаат. Што да ви кажам? Операција успешна, пациентот мртов. Не знам до кај ќе идеме. 30 години сме ваква во овој куцлус. Арно си кажа министерот, ни јас не знам одека повеќе да фатам. И тој е збркан, во просторот е изгубен. Али во право е човекот. Нас не може да не опрат ни од надвор, ни од внатре. Не знам што нација сме. Ајде да видиме до кај ќе тераме. Толку имам да кажам, Огнен, бидете ми поздравен. Благодарам за поздравот. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Поздрав до вас и до... Поздрав, повелете.
Па, министерот новиот сега овој, тие што помина, биле поминале. Ама сега е овој. Сака нешто да направе, али не, од кај да почни, али вие како телевизија, како новинари, прашајте го зошто не почнува. Што е причината, колку месеци е таму, 2-3 месеци, 4 месеци? 3 месеци. Значи, само кажува, ќе направам. То ќе. Битола, Штип, болниците, директорите се жалат, нема доктори, тие што се некои нови роботи немаат решенија, нема луѓе до каде да се лечат, а плаќат. Значи, ние, еве, јас го прашувам ако слуша, ако не можете вие да го прашате. Нека, како гледаш, го прашувам зошто не вработува доктори и медицински персонал во Штипските и Битолските болници. Значи, дојдете вие како телевизија, видете, и директорите самите изјавуваат дека немаат персонал да работат, немаат некои решенија, немаат за работа. Ако ме слуша, значи нека одговори. Што се случува, зошто не вработува? Поднесол барање за економски директори. И сега, ќе чакаме на економски директори да се разрешат, па нешто да се направи. Глупост. Значи, тоа е влада, министерство, држава, здравство е. Не може да играте така. Или преземете нешто вие како новинари, еве јас не знам како да го изводиме тоа да не оддај одговор зошто не вработува, зошто? Значи, одиме се движиме по болниците и вработените се чудат, не може да стигнат еден доктор, една сестра до 4 сати работа. И благодарам вам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Вака, па болници мора да бидат такви во суштина не се ангажира, зашто еднаш реков ја, докторот нема реанимација кога нема ни работа за анимација кај луѓето. И затоа и докторите бегат од тука. Нема работа и нема реанимација, дела. И ќе бегам, вика, што со овој паразитски народ да го лекува? Јас имам пријатели кои лично бегаат. И се уште бегат, ќе види во некоја држава, почнуваат вака паразитко однесување и бегат. Тие се луѓе работници, им требат работници на лекари. Тие не ги губат луѓето. Тие имат некоја заклетва дадено во својот живот дека мора да го реанимираат, за да биде пак на работа. А ние луѓето, како да опаднавме на 20 години, се предаваат да не работат. Јас не знам тоа, докај ги носи таа лимонада, партија ќе стане на крајот. Така ми стои една лимонада велепна, не давај ни газоза, мајсторе, ни пак друг пијалок. Зошто ова веќе не е ни сок, ако ме разбираш од нешто зборам, зошто ова веќе излезе преку туршија партија. Така, и ние туршија народ треба да имаме барем еден говор кој може да се разбираме. Ајде, може би ќе се разбереме јас со некои други кои ги знам говори. Ама некој не може да се разбере, не сака ни да го научи. Тој е научен така, костиман, како пингвин и толку. Пријатно, не, се не обавлям. Пријатно, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Поздрав за телевизија. Благодарам, поздрав, повелете. И на вас исто. Министр, што ви тува? Абе, министр ви тува се. Како и предходнија Венко Филип ше ви туваше се, ништо. Ништо тоа. Превидејќи се гледа, да сега нема грижа за здравството, ви тува и болниците да изградат и платили да на дохе на здравството, ево и протестираја, каде министерот, зашто не се загрижи, платили и даде. Не само витувај на пресови. До тоа доколка лажите народ, само замојувате го, шминки правите. Зошто плати здравството, не качите на здравството, плати го основни работи, не донесете здравствена опрема од коронатоа, тоа опозицијата би донесе од Турска, Словенија и од Мађарска. Зошто не се загрижени? Продолжува со лаги, пресови. Ништо. Ништо на народо, здравството е нула. Многу од короната почина, треба да протестират. Немаше основни
лекови за се залечати во аптеките од основни болести. Немаше. Зошто ги немаше? Тоа и сега истото продолжува. Е, и лекови нема за болните. Дека се, на некој има, на некој нема. Каде постои за лек да нема за болните? Чи се тие граѓански кредити што ги взимат граѓаните за граѓаните, презадолжуваат државата, каде ги трошат, зошто ги дават пари? Зошто ги дават, каде ги трошат наменски енергии, кои се са лични за награди? Се наградуваат. Ги пиштат преко тендери, никој не одговара. За судство не функционира, ништо и ово не функционира, само промени. И независни суди да се постават и мото на судите... За темата ќе ве замолам да се задржите, господине. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, убав ден. Убав ден, Иван, повелете. Така, ја мислам дека стварно има тешкоти, не само овој министер за здравство, и предходните има, значи, на некој начин сигурно дека во нешто биле спречени, што не можеле. Или политички притисоци од една или од друга страна, или немање финансиски средства, немање да решиме проекти и слично, меѓу тоа да го заборавиме. Е, сега нека веќе кога овој министер се залага, нека почне од некаде, но не се од еднаш започне. Значи, нека процени колку му се средствата, колку му е можноста и нека почне да работи. Ако почне да работи, секако дека ќе дојдеме до некако резултат и полека ќе се остварат тие, значи, недостатоци и да речеме ќе се догради болницата во Штип, болницата во Кичево, персоналот во Битола и во сите болници има недостатоци на кадар и од некаде од каде ќе го има и да се и персоналот кој што работи доставите со тоа договор на дело, треба една за секој и тие луѓе кои работат таму стварно да сватат дека се, значи, ангажирани и за нешто работат и на крај не му треба да му се плати тој стаж да има утре пензијско и валидско здравствено осигурување. Е, се нешто друго ја би замолил. Ние по возрастните имаме големи проблеми, да речеме јас имам мозошен удар, срце оперисано, каротида и така натака. Значи јас морам за одредени, да речеме за тромбоцити, за маснети, за простата, зашто не? Јас морам секој 6 месеци да одам, да обновувам листата. Меѓуто, тоа морам да го примам до крај на животот. Ја не знам зашто не се заложат, да речеме, министрите, ние прво ствараме гужби во болниците. Второ, губиме време, третото, и тоа кошта некакви финанси. Тоа веќе јас сум трајно, морам да ги примам тие лекарства и треба мојот матичен... Така. Ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало? Да, добар ден, повелете. Добар ден, господин Огнен. Добар ден, повелете. Да те поздравам тебе. Благодарам. Да ги поздравам и вашите гледачи. Благодарам, повелете. Јас сум од село Мартовци, Оптина Чашка. А види, за здравство сега, го слушам таа терминот, ќе кажам нешто, бидејќи познавам во многу работи се меша, познавам многу проблематики. Јас не се слагам со тоа дека здравството кој знае во каква лоша состојба има и во другите држави е така, меѓутоа може да се подобрува, меѓутоа јас мислам дека и подобрено овие години се зема нови апарати, пример магнетна резонанци или некој што немало, па компјутерска томографија, па некои и други работи за операции, операциони сали се променија, така да оди напред, значи здравство сега сите, ако ние се жалиме ова, пензиона нема, секогаш негде ка има и во Германија, јас сум бил и таму, не секој цвете, меѓутоа финансиски се подобри, таката, подобро и здравството, подобро и образование, секој, меѓутоа одиме напред, јас мислам дека, е, министеро, само министеро тоа што го кажа, па пред тоа беше Филип, беше добар, беше потоа беше друг, рече, јас ова ќе направам, тоа ќе направам, а мора нешто за да биде активен, за да биде во состојба да го гледаат, мора да каже нешто, макар да тоа, мислам дека не може тоа што го мисли он да го оствари. Гледаш и тој самиот никар преку ноќ, ништо не бива магичен статич, нема никој така да тоа е, господин Огнен, одиме напред, да сте здрави, живи сите, мислам дека здравството добро функционира. Јас не ми било толку потребно до сега на некој работи, мислам, секогаш кога сум пошол, сум задоволен од здравствените работници и тоа перфектно. Поздрав и секој добро.
Так, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Здраво, Огнен. Здраво. Те поздравувам, многу те поздравувам. Благодарам. Да. Поздрав, повелете. Нечев да се јавам, ама така дома си седам и стално ве гледам. На 24. Огнен, сега ја ќе ти кажам за мене. Вака сега, јас пред нова година се оперира горе на клиника. И ќе го кажам докторот кој е. Кој се сака работата? Дали на приватно ќе биде? Дали на државно? Кој се сака? Еве, јас сум се на државно оперирана, само сега пред 2,5 месеца на приватно тешка операција напред. Тешка. Е, и ќе го поздравам докторот на пластична хирургија, Боро Джонов, на пластична хирургија. Кој се сака Огнен, работата, нели, дали на приватно, дали на државно. Еве, ја 10 години, ја имам системска болест, лупус. Ја ме водеше, еве, доктор, ако може да го кажам или не? Може, може, добро. Е, мина 10 години, ме водеше, мора 12, ме водеше еден доктор Божиновски на реума. Вероваш или не? Вероваш или не? Толку се загуби во него, не можеш од 10 години на приватно и на државно. Од 20 откатив од него. Да. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Добар ден, Огнен. Поздрав до тебе. Добар ден, повелете. Слаб сум географија. Ова чашка у Македонија општина или у Франција негде? Некако... Гледаш од Чашка, дава слика како Америка да се болниците наши, а ситуацијата воопште не е таква. И министерот не може, и да сака, не може ништо да направи. На 6 месеци се менуваат министри и он не може сам. Тоа треба владата. Значи, владата треба стратегија во кој правец се развива државата на сите полиња. Ако државата не му програмата, развој на здравството, план, што треба се прави, ама министерот тачно не може ништо да направи. И пак доаѓаме до истото, до приоритетите. Не може да имаме автопатишта како во Калифорнија, а полиција да ни се као Занзибар, да речеме. И се бајле по некои емисии се јавуваат пациенти, тоа е хорор. Ја не знам кај некој ќе фали, кај оди. Една господја вика, книга пишувам, кој ќе издадам од болница, три емисии ќе искористам да ви читам. Кој хорор е таму? Значи, не е до персоналот. Персоналот уште го држи здравството. Гине на работно место и не до некаде одржува некој ниво. Што уложи овие во здравството? Некни јапонците донираа милион, што беше таму некој опрема, милион евра. И кај се парите наши? Само до нас ги чекаме од здравство, некој да ни подари нешто. Па имаме ли некој план? Дека треба опрема да се обнови, дека треба персонал да се обучи за таа опрема. Ова е хаос, значи хаотично, без план се работи. И здравство вака, ако продолжи, народот ќе страда у велико. Благодарам и поздрав. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Па, другарот Тито, кој шо ми е, пред мене не сака да го слушам, името да му слушам, велеше имаше една парола с речи, са речи пречимо на дела. Значи, од зборовите да поминеме на дела, да го направиме оно што сме го кажали. Јас мислам, ни еден министер, барем онолку колку што кажал, не направил. Сите направиле по малце, меѓутоа многу не. Значи, оно што му било во како да кажам, во предизборната кампања или било како. Овај министер сака да направи некој зафати кој што не знам дали ќе му се допаднат на тој персонал таму што е на тие лези лебовичи што се нагнетени во канцеларите, партиските војници. 100% нема да им биде по кеф, а и кај ќе се најдат места за нив и тие треба да бидат сместени. Не се ни тие криви дека се таму. Значи, шлукеле некаде, лепеле плакати едно друго, добиле места. Е, сега, шо со них понатаму? Така да, јас мислам дека
Министерот има добра идеја, ама дали ќе оствари, тоа е многу тешко за остварување, поготово во овие денешни времења, при ова, да речем, сиромаштија. Државата е осиромашена, значи. Сите краделе, краделе, си знакрадиле и сега тоа што останало, со тоа располагаме. И кредитите, нормално, и сега чекаме и донации од едни и други. Меѓутоа, здравството има мрзнато напред. Ете, имавме и кардиохирургијата ојде напред. Ојде и некои други покрај неја. Така. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, повелете. Овие три месеци, гледајќи ги, слушајќи го новиот министер, се може да се дојде до заклучок дека човекот сака да помогне многу во здравството. Се боре, али се боре самиот. Велат дека требало да почне да работи, дека почне да работи. Тој почне да работи уште кога е дојден. Прво ги снима сите аномалии што постојат во здравството. И една по една сака полека да ги отклонува. Али затоа треба да има поддршка од владата, пред се финансиска поддршка, или и самиот рече се труди да бари надворешна поддршка од меѓународното здравство. Помош. Човекот е едини човек што можам да го пофалам сега во ова влада што се бори од срце, сака многу аномалии да отргне. Добар потек му е тоа што ги враќа рече по старите лекари, оние што се над 64 години, што се доктори на науки, професори и така натаму, што може да помогнат во нашето здравство, бидејќи немаме ние доволно кадар. Е, сега би му препорачал да почне да прими нови млади лекари и сестри. Ние имаме дипломирано завршено луѓе. Барем оние што одат во пензија да можат да ги заменат. Тој сака, али колку му се финансиските можности, тоа е сосем друго, не само да ги земе, да не може да му даде плата. Човекот се бори од сите страни. Добар потек му е тоа и ова укинување на оние економски директори. Тој сака да го воведе онен стар, убав здравствен систем што беше во Југославија. Еден директор, една одговорност и да знаеме за кого ќе го гоним. Сега секоја клиника си има по 20 директор, економски здравствен директор, секоја поликлиника, па да не речеме здравствените домаци ќе имат лекар. Тоа е огромен терет на фондот за здравство. Не само за фондот за здравство, него и целата буџетска каса се троши од таму. Мора да се сведат трошковите на минимум. Да се даде убаво, кажува министер, за лекарство, за пациентите, а не само за директорите. Гледам и помина времето. Така. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Здраво, здраво. Здраво, повелете. Па да ти кажам искрено, како почна плурализмот во независна, свободна, еманципирана Република Македонија, срастото се од бетер дам бетер иде. Никако не се поправа, не да само се расипува, ветување еден куп, лапања пари од разноразни фондови, од разноразни народни донации или кредити, взимање, било што, допринесува до ова да сега ова ни се случи нам. Тоа не е дека не бил човечки фактор вмешан во таа работа, највише вмешан човечкиот фактор, по се гледам со сила да прават нов центар медицински. Они не можат овој постојечкиот да го одржават како што треба, нека да прават нов центар. Еве гледа, каже, овој е носил метрозалени, веќе изработени доктори, од геријатрија ќе ги донесе, болешат луѓе. Па што не ги ангажира овие што заврши на Вандерштулна, Малоирачански на Мајка Тереза, што завршава на овој уштип тамо, кога си каше тој универзитет. И па и нова учим се, учим више не е у нашата почва универзитет. Тој е ризик више да побараш помош од некој иден доктор од тамо што ќе излезе. Не само за учим, за сите. Е па сега ќе бара геријатрија да се ангажира. Не може више, ќе се стари од дртавини, не може да не лечат. Али, да ти кажем некој поглед, со вакви палења, случајки ги предходниве, како напредуваме напред, знаеш, јас седна со колата малко залека се пат, до банкина до допом. И ако продолжиш напред, ти кажем искрено, ти требаше да издали со телескоп каде ме вадил таму, па некако не се решив да напред, него скршнав на друг пат. Значи, не е напред све. Значи, напред мојиш ги провалил. Така.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. И убав ден да си имате. Убав ден и вам, повелете. Ви благодарам. Вака Огнен. Здравството, откако паметам овие изминати 32 години, никогаш не било во топ форма. Не топ форма, ни немало, никогаш успех немало. Сега добивме еден министер од друга партија, и да не кажам националноста, кој што се загрижи, гледам дека во првото излагање негово, убаво каже дека економските директори треба да ги укине. И се го согласува. Јас мислам дека сувишни се тие директори, директор на врата, директор за под, директор за кров. Се знае, еден раководител, зависи кој е оделение и тоа е сестра, за мене, да не филозофирам, сите знаеме дека тоа носи успех. А што се однесува до кадар, ние имаме кадар, меѓутоа и кадарот не може тука, не ве, јас ќе го напоменам, Филипче. Филипче потекнуваат од едно врвно семејство кој што го почитуваат во Европа, како, али не успеа како министер. Сега се прашуваме сите од кој аспект не успеа Филипче како министер? Од политиката. Што се пикува политика во тие министерства, нема успех. Кадар не дека немаме, и може и немаме, не викам дека не тврдам ја, дека имаме. Меѓутим, нешто имаме. Со тој кадар што имаме, можеме нешто да постигнеме. Ние не сме држава некоја милионска, 1.800.000 жители. Нема агенда како да работат поради политичките врвбами во што е навлезено во здравството. Е, тоа е прв фактор најнегативен. Треба да се тргне генералниот директор, тој што е управува здравството, министерот од таа политика, тек тогаш ќе добиеме ни успех и ќе тргне Министерството за здравство, за сите граѓани да бидат задоволни. Ви благодарам и ве поздравувам. Благодарам за поздравот и јас ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Огнен, здраво. Здраво, повелете. Па вака, Огнен, ова е чиста школа на таравари. Таравари за мене беше најдобар министер за здравство, без конкуренција. Колку отпушти директори, помошници директори, еден куп отпушти, ако се сечавате. Идеја е ова на таравари. Сега знаеш проблемот каде е? Проблемот е што има СДС и ДУИ од тие директори се највише ставени. И тука е проблемот. Иначе се гледа дека човекот сака да го направи здравството. Ако преходниот кажа политиката дури игра, нема да има здравство. Се гледа дека сака да работи човекот. И ја вака искрено кога слушам, така и му се воодушевувам и мислам дека некој нешто ќе направи дека здравството. Само да нема, ако се увлада овие три партии алијанса, ДУИ и СДС, дека ќе има големи обструкции баш од тие, од ДУИ и од СДС. Така. Благодарам, Огнен, пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало? Да, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Многу поздрав од Битола. Поздрав за Битола, повелете. Јас не пишам политика, ќе ви кажам за болницата наша битолска. Добро. Јас сум жена во години. Од порано толку фини доктори имаше, 70-те години негде. Јас имав многу тешка операција како многу млада. Тие без пасија, обични хирурзи, а требаше уролог. Тогаш немаше урологија во Битола. И беше многу во. Јас преживеав благодарение на нив уште 50 години од тогај. И сега, после ковидот, само ќе ви кажам еден пример. Ајден. Јас имам многу тешки проблеми, од кој мажот ми почина, големи стресови. И после ми имав истој последици од ковидот што го преживеа. Како постара особа, јас знам Куртули, одев често пати на ургентна. И таму ми велат, шо преова жената секој ден одекат? Море луѓе. А бре, не идам јас никого да видам. Нити да нешто да прав некој нереди. Јас и да имам големи тежини, маки. И секој ден ме бркаја од таму и ми велеја, оди да се пошетај да го разносваш ковидо. А при немам му викам сега ковид. Јас немам ковид, имам последици од ковидо. И ме бркаја. И болницата наша, верувајте,
една обична конюшница, дека е го клад клучов. Таму, готово, само ќе те избркат и ми ќе ти дадат некој лек за да умриш. Ама ужас, нели, де не знаете што се работи во Битола. Имам дојден во Скопје, таму се пожоги. Јас сум позадоволна од ним. Так. Многу ме поздравувам, господин Огер. Ви посакувам се најубаво, многу вам дим. Благодарам и јас вам ви посакувам се убаво. Дали имаме некој стеден на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав од мен до вас. Благодарам. Повелете. Би сакала нешто да споделам. Вака, во понеделникот е почетен област од Здравствен дом Скопје за вработување на 22 млади лекари. Добро. Во службите на брзата помош, веројатно. Имам сега едно прашање до министерот, до раководителот на Здравствениот дом, како тоа да вработи веќе вработени 15 до 16 доктори и да ги превработи нистиот област и да останат уште некои 5 до 6 доктори кои однапред се знае дека кои им се местата и како ќе се движат нивните апликации за работа. До кога и како мислиме да се движиме вака и на кој начин државата, здравството, целокупниот систем има ли некакви идеи во однос на тоа како ќе го задржи воопшто младиот кадар во државата? И на кои апликации, на кои области, со кои надлежи треба да бидат младите во оваа држава. Јавно го прашувам директорот на Здравствен дом да се изјасни како ќе ги превработи веќе вработените свои вработени, заради тоа што не може да се направат интерен договор меѓу нив внатре и да си ги приначат договорите да им бидат наопределени и неопределени. И на тој начин, во овој конкурс кој ще се пушта сега, е всушност малта ни на важечка, односно за веќе постојачите луѓе. Кои се тоа тие 22 доктори кои ќе бидат при мен? Так. Голем поздрав. Благодарам многу за јавувањето и за споделувањето на ова. Следен на линија, добар ден. Ало, добар ден. Здраво, повелете. И, па не знам, за, ја мислам за господја, дека треба да биде јасно дека секој работно место се огласува за која намена е. Така да, затоа е преднамената. Сега треба да биде на неопределено време. Понапред би огласа за определено време. И ради тоа е трансформацијата за тие 22. Ја бак така мислам од тие причини. Што се однесе до министерот, видите, он има добри идеи, меѓутоа покрива директорите треба да ги укине и управните одбори. Тоа ви е промашена инвестиција. Втората работа, паметна идеја му е ова што треба да ги врати докториве, постарите што предходниот по сила на закон без разлика ги пензионираше, бидејќи ја имам сознание, пошто имам личен пријател, дека тие сите тужат. И пубаво е да се погодбено да се договорат да ги врати на работа, а во исто време да ги искористи како консултанти за едукација на помладиот кадар. Видете, тоа се искусни доктори. Тие не се гериатрија, како што ги нарече еден предходник наш пријател. И баш му е добра во идејата ја и она по ви понапред, ако си ме следал, сум предлагал дека овие доктори, што одат у пензија, без разлика дали има 64-67 години, Министерството за здравство не треба да ги остави така лесно, а да ги абсорбира приватното здравство. Кога може да работат како консултанти во приватното здравство, зошто државата да не ги ангажира да работат во државното здравство како консултанти по клиничките болници, што, да кажеме, боб на трештоста. Значи, идејата е добра и треба да се поздрави таја идеја. А што се однесе, речеме, и нешто друго. Ја бе чули, зошто Министерството за финансии не му дозволува, не им дозволува на болниците да вработат, тоа што им имаат побарано и колку време им треба да донесат одлука, бидејќи сите знаеме дека пари докторите взимаат преку од фондов, а не од Министерството за финансии. Се, ако ја грешам, се извинувам. Меѓутоа, ја бар така мислам дека фондот ги плаќа докториве. Так. И што му треба? Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Се слушаме. Конечно, мислам и женски глас да се слушна. Имавме денеска 2-3, иако редко е така. Да, 2-3, меѓутоа многу редко. Повелете. Не знам што се случува. Меѓутоа да не ми летне времето. На вистина, за поздравување ова за целата иницијатива од страна на министерот, на новиот министер за здравство, за мене многу прифатливи, меѓутоа што правиме веќе поминаа 32 години, ништо од здравството не е мрдна. Кога она го гледам како иде развојот на медицината и здравството во другите балкански и европски земји,
кога слушам дека во една Швајцарија, Франција, Англија и така натаму да не ги редам европските земји, веќе таму не работат доктори, него работат роботи. Значи, до толку е развиена медицината и здравството да јас немам зборови. Меѓутоа, морам да кажам дека ако зборуваме за тоа дека треба да се направи некоја обнова и подобри услови за болниците, тоа треба да се однесува и за пациентите, меѓутоа сепак ќе го спомнам и медицинскиот персонал. Секако морам да кажам со многу големо жалење е тоа што у нас слушам колку плата земаат тие медицински лица, без разлика од каде почнува или тој степен на медицинскиот персонал, дали е тоа некој болничар, дали е медицинска сестра и доктор. Кога гледаме дека голем наплив на наши медицински лица и стручни или медицински лица заминуваат во другите европски земји и пошироко за да земат нели некоја си поголема плата. Меѓутоа мислам дека треба и на тоа да размислува, значи не со медицинско лице, меѓутоа треба тие луѓе таму да се стимулираат. Треба да се стимулираат особено затоа што тие работат деноночно, 24 часа. Она што го имам слушното дека една медицинска сестра која што седи на дежурство взима 450 денари од ноќ. Е па сега да се разбереме дали се тоа пари за некоја си сестра која што треба се грижи цела ноќ за пациентите кои што се таму. Така. Благодарам за јавувањето и за споделувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Вака, прво, ние не можеме здравството да го рамњаме со здравството во супер развиените земји, а не само здравството, и другите професии. Точно дека здравството е катастрофа и хорор. Точно дека ако вработените биле на одредено време, треба да има интерен оглас за да ги направат да бидат на неодредено време. Е сега, зошто не може интерен оглас? Тоа треба да се праша министерот, тој што го, ако министерот го кажал тоа. За вработувањето така е тоа по закон, јас сум сигурна 100%. Значи, вработени неопределено мора да има интерен оглас за да станат вработени на неопределено време. Ако се работи за истите личности. За тоа толку. Е са, за ова во здравството, хоророт почна во 2000-2001 година. Уште тогаш, во клиниката бубашвабите ги лазеа пациентите. Уште тогаш хигиената беше на најниско ниво, а и персоналот уште тогаш почна да се потпаѓа под влијание на партиските, на партиското мислење, да не речам партиска анархија. Во здравството владее партиска анархија. Толку здравствените работници се занимаваат со партиите, што немаат време за пациентите. Тоа е факт. Ние колку само медицинари имаме во политика, еве, кога ги викате во емисија или во парламент, па мноштво на луѓе кои се доктори или медицински сестри се занимаваат со политика наместо со здравство. Е сега точно дека и платите се мали, точно дека и условите се лоши. Меѓутоа, тие сами одбрале да бидат медицинари, никој не ги терал со сила, зошто сега одат во политика? Нека си ги бараат своите права, нека си бараат по високи плати, ама таму кај што им е местото, а не да бараат од партиските политичари и од партиите услови. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Ај, добар ден. Ај, добар ден. Огрем, јас сум тој што ти кажав оградата да не ја тргаат од пред влада, ако се сеќаш. Добро. Тоа на тие животињите таму. Ве молам, само внимавајте на речникот, господине, повелете. Па, слушај, тогаш се смееше, се викаш внимавај на речникот. Не, никогаш не би се смеал, јас на израз како животиње, господине. Имам снимката, чувам, не се кире. Во ред, повелете. Министеров е во право. Треба клинички центар за тие управни одбори и тие предходните што се јавија, и управните одбори, и финансовите директори, и директорите што се таковато, нема потреба од тие функции, треба да се тргнат. Прво и основно. Имаш еден финансов директор, еден директор за хирушки дејности, еден разни интерни дејности, доволно беше на тој клинички центар. Да се задоволат партиски интереси, се назначија тие зелени мајмуни по директорите, по клиниките, и со парите што се реновираа сите клиники оделенија, пошто се вработе таво, се потрошија дупло повеќе пари за овие 4 години, кога си изградеш новиот клинички центар, бојеш си слободно и да провериш и ти. Ако имате таво новинарство, некој истражување да направите,
Тоа е прва работа. А тоа со личните доходи што направи, тој мајмурот што ми е на синдикат главен. Господине, ви реков да внимавате на речникот. Господине, дали ме слушате? Ви реков да внимавате на речникот. Немојте да ме игнорирате, внимавајте како се изразувате. Ким ги покачиме, платите и ким ги орадиме, ништо тоа, 5% за корона, 10% за корона, ги лажат сестрите и средниот персонал, душа му извади од работа, за некој да си земат по 200-300 евра дежурства, и што да ви кажам? А в работените другите средниот персонал дежура за 400, 500, 600 денари, да не ви кажам. Благодарам за јавувањето. Ке ве замолам при следното јавување, кога ќе ви посочам еднаш, тоа да се испочитува. Во спротивно, ќе бидам принуден да ве исклучам. Следен на линија, повелете. Ало? Да, добар ден, повелете. Е, добар ден, господине Огрен. Повелете. Сакам да кажам, ми се бендиса за министерот што кажа дека за економските директори, дека ќе ги... Најверојатно дека нема да останат без работа. Меѓутоа, мислам дека тоа е премногу. Тие пари сигурно ќе останат за други цели. За апарати, за плати на вработените, на докторите, сестрите и болничари и другиот персонал и така натаму. Можам ли да замолам една само вон вашева... Ако морате, повелете. Знаете, јас имам, ја препочитувам нашата кардиохирургија на медицинскиот факултет. Јас сум жена во години, имам артериосклероза на долните екстремитети. Толку срца пресадија, имаме прекрасна кардиохирургија. Дали би некој можел, јас ке оставам податоци во режија, дали би се јавил некој од екипата на професор Сашко Јовев, мислам дека тоа се перспективни, одлични кардиохирурзи, и верувам дека би ми помогнале. Сите анализи би ги направила. Не можам до кардиохирург да дојдам. На државната не можете воопшто да искомуницирате? Ало, не ве слушам. Дали сега ме слушате? Слабо слушам, а исклучен дали... е телевизорот. Да, кажите? Не, нема везе, ќе ве остават од режија. Не можете да остварите контакт никако со кардиохирургија државна? Никако, никако. А матичниот не... Не можам да дојдам. Матичниот не вели закажува... Матичниот вели дека не може, не може за кардиологија и за завод за рехабилитација. Нема никаков термин. А ја знаете, ви ипак верувам дека и мојот, ако сум возрастна жена во години, сакам малку да поживеам и верувам во сручноста на нашите лекари. Не, тоа никој не го спори. Значи, малку ми е, мислам дека треба да бидете малку поупорна, бидејќи не може матичниот да ви рече дека нема. Може да нема за месец. Само простете. Повеќе потражам веќе, ова не е од сега. Веќе 7 години, веќе скоро сум неподвижна. А 7 години барате од матичниот да ви закаже термин? Молим, не. Никогаш нема и нема и нема. Дали може да останам, ако некој може би ке се јави од таа екипа за да некогаш прими? Не, мислам, ние во однос на тоа не можеме, Господјо, да ви помогнеме, но, но проблемот кој што го имате на тоа дека нема термин и дека матичниот 7 години не ви обезбедува термин, тоа е веќе сериозно... Да, не 7 не сум барала, меѓутоа не знаев во што е работата, меѓутоа веќе осекам дека веќе сум скоро неподвижна. Дали да оставам, може би некој ке се јави, па ќе ми направи...
Да, ве молам режија запишете број од госпоѓата, бидејќи не можам целосно да сватам во што е проблемот, но во секој случај благодарам за зајавувањето, ве поздравувам. Ние не би можеле да ви помогнеме во делот на закажување термин, бидејќи на вистина тоа воопшто во нашата дејност е проблематично, но фактот дека може би вие постојано долго време барате, доколку е така како што велите, барате термин преку матичниот за надржавна кардиохирургија и не го добивате, тоа е веќе сериозно прекршување на правата на пациенти и за заштита на права на пациенти и за тоа треба да се реагира и во лекарска комора, затоа што не може да немате. Значи, мислам, не може. Може во оваа држава се, но не смее да немате. Значи, мора во даден момент да ви се обезбеди. Тоа, може би, нема да биде за две недели или за два месеца, за жал, кај нас се чека за сите услуги, но тоа е недозволиво. Се извинувам. Добар ден! Добар ден, Огнен. Повелете. Поздрав до тебе и до редакцијата. Се извинувам што почекавте, последен сте. Сега го повелете. Да, нема проблем. Ја сватив госпоѓата и незиниот проблем. Так. Јас ќе кажам за мислењето и иницијативите што ги дава министерот, mm-hmm. и тоа многу прочитав и многу слушав за концептот во Словенија. Добро. За споредба ќе кажам, односот помеѓу јавното и приватно здравство е диаметрално спротивен отколку кај нас. Mm-hmm. Се сеќаваме сите дека Тито беше на лекување во Лубјана. Тој концепт останува и како што бил и во времето на трансформација на Југославија, добро. Значи на Југославија. Тогаш и сега најголемите пари се вложуваат во јавното здравство. И таму се и најдобрите доктори, и на добрата опрема, и најдобрите услови. А приватното здравство е сосема друго, меѓутоа луѓето си повеќе одат во јавното здравство. Затоа што издвојувањето од платите и така натаму придонеси одат во јавното здравство. Затоа толку сакам да го поздравам мислењето на сегашниот министер околу воведување на економските директори. Имам време 40 секунди. Имате, да. Доктори дека ќе праќа во внатрешноста, враќањето на старите доктори, не смееме да се откажеме од научниците. Друго е да се работи физички, друго е умствено. Условите во болниците да се подобрат, подобра опрема, подобар кадар, ова со мој термин исто така е проблем. Мислам дека докторите па треба да имаат подобри плати или слични плати како во приватното здравство. Може би не слично, меѓутоа подобри плати, а особено помошниот персонал. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Да, веќе сме на крајот на денешното издание. Благодарам на сите за тоа што се вклучивте во денешната тема. Исклучително разнолика во мислењето, што е одлично. И беше доста емисијата во суштина нормална, што е супер. Ви благодарам. Останете со Телевизија 24, следува дневникот во 17 часот. Пријатно.